Во Скопје се одржуваат денови на македонскиот мед. Пчеларот Владко Танасковски од Скопје вели дека е тешко да се произведува мед поради тоа што има многу трошоци, а добивката е мала. Од она што се произведуваме и се што заработуваме за пчелар останува 17% од добивката, а тоа е многу малце за да може да се живее само од пчели. Бурча Павлов вели дека за поголем профит потребно е да се имаат поголем број кошници со пчели. Може потребно е малку поголем број на пчелни семејства и пред се доста знаење. Значи треба да знаете како, што и кога и како да работите со пчелите за да на крај имате добри и здрави пчели и да имате приход за вас. Производителите се жалат дека увозот на медот од странство им прави конкуренција и поради тоа приходот што го добиваат од продажбата на мед не е доволен за издржување на нивните семејства. Посетителите на манифестацијата има можност да пробаат неколку видови на мед. Според нив, подобар е домашниот отколку увозниот мед. На скоро секојдневно, со чај, со кафе, со други производи. Медот е многу здрав. Сакам исклучиво македонски мед. И тоа планински повеќе од планините, кај што е чист медот. Организатор на традиционалната 4-дневна манифестација Денови на македонскиот мед е Општина Центар, а оваа година учествуваа 32 производители на мед.